Трагедија каква не памети Њујорк во последниве 20-тина години го засени овој Божиќ. Најмалку 12 луѓе загинаа во страотниот пожар што синоќа проголта зграда во населбата Бронкс. Меѓу загинатите 4 се деца на возраст од 1 до 7 години. Луѓето само врескаа и велеа: има пожар, помогнете ни. Додека се симнав доле, пожарот веќе ја голташе зградата и се ширеше од еден стан во друг, од друг во трет. Огнот избил во 19 часот по локално време, кога петкатницата со 25 стана била полна со станари. Пожарот избил од првиот кат и експресно се проширил во објектот изграден пред 100 години. Медиумите јавуваат дека двебе животни тела биле пронајдени во када наполнета со вода, најверојатно, обидувајќи се да се спасат од огнот. Велат 160 пожарникари имаа пеколна ног додека Њујорк ја живееше најстудената вечер, со 10 степени под нулата. Среде празничниот одмор, кога семејствата се заедно, вечерва во Бронкс семејствата беа разделени. Ова е најголемата огнена трагедија која ја доживел Њујорк по многу, многу години. Ова е трагедија од историски размери. Без животни тела пронајдовме на сите катови на возраст од 1 до 50 години. Се уште не ги знаеме причините за трагедијата. Трагедија од пожар пред Нова година ја потресе Индија. Најмалку 15 луѓе загинаа, 50 се повредени на роденденска забава во Мумбај. Прославата се одржувала во ресторан лоциран на покрив од зграда. Најголем дел од жртвите, вклучително и славеничката, се девојки на возраст од 20-тина години.